Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Ние како Обединети за фудбал не комуницирахме многу во последно време. Мислам дека својот прв дел на задача многу успешно го завршивме, информирајќи ја јавноста како функционира фудбалската федерација на Македонија без оглед на фактот да имавме многу ограничени ресурси. Значи господинот Ѓурчевски е еден од првите кој што ја започна оваа борба, а таа борба врзана со фудбалска федерација на Македонија во принцип е борба која трае многу поодамна, не од 2010-11, туку веќе од 93-94 година, и затоа ние фудбалот ваков каков што е. Поради самите начинот и самите почетоци на организирањето на фудбалот во фудбалската федерација на Македонија. Затоа тоа веројатно е посебна тема за која што ако имаме време ќе разговараме. Што се однесува до тоа околу финансиските средства, значи пред се прва и основна констатација кога разговараме за фудбал, дека фудбалот е еден од ретките спортови кој е профитабилен. Зборам за профитабилност на фудбалот во делот на неговата легална работа, не зборам за профитабилност како што ја сваќаат некои наши ајде да не ги навредам, нови собственици на клубови кои што профитабилноста ја гледаат и во некои други работи кои што се надвор од законот, особено врзано за кладилниците. Фудбалот е исклучително профитабилен и ќе се сложиме дека за да фудбалот биде профитабилен е потребна инфраструктура, потребно се е добар тренерски кадар, стручност на оние што работат, меѓутоа морам да кажам дека она што по мене највише недостасува македонскиот фудбал, тоа е менеджментот. И дека ние може да помислат кој што сакаме, и тоа ние во Македонија немаме еден фудбалски менеджер, сметајќи не менеджери кои што се бават со трансфери на фудбалери, туку со менеджмент на клубовите и на федерацијата. И тоа е така и во федерацијата, и во фудбалските клубови. Да почнеме прво генерално, глобално, околу тоа како функционира една фудбалска федерација, им повеќе параметри кажуваат на тоа. Значи, тука се и резултатите на фудбалските репрезентации, резултатите на клубовите, и тоа има и многу други работи кои што сведочат за квалитетот на работата на една фудбалска федерација. Порано ние критикувавме, мислам дека дури времето кога се состанувавме и поставувавме прашања, поставивме околу 100 прашања на фудбалската федерација да ни одговори за одредени појави. Почнато времето од Че Георгиевски беше така. Да. Меѓутоа од тие прашања ние само добивме 4-5 одговора со сила, а тоа беше околу платата на Георгиевски, околу тоа уствари признаа дека им взимале пари на клубовите од солидарниот фонд на УЕФА и така. А само ни ги потврдија прашањата тие, признавајќи и почнувајќи од сега натаму да работат друго. И тоа, ако збориме за сите овие параметри, еве УЕФА даде еден извештај официјален, кој што можеме да го искоментираме на кратко. Значи, вика, посетата во Македонија паѓа вртоглаво. Тоа значи дека 15% е падната во претходната сезона, односно сме навредени во земјите. По бенчмарт репортот на УЕФА сме наредени во земјите Литванија, Грузија, Кипар, Азербејджан. Вика ФФМ се фали со инфраструктура, УЕФА ги демантира. Значи пак сме тука со еден стадион во на дното на фудбалските федерации во однос на реализација на програмите, и Ѓоре во право кога кажува дека треба да се заврши, значи еден проект за да се добие друг. И ние имаме изгубено минимум два проекта нови, значи 3, 4, 5, 6 стадиона, само за тоа што работите не се завршени, не навлагајќи се во тоа кој е виновен, и точно е дека се виновни и фудбалската федерација и локалните самоуправи. Потоа имаме, вика, додека во пола Европа приходите растат, во Македонија е тешка рецесија во однос на приходите во фудбалот. Околу 89% од приходите кои одат во клубовите одат на платите на фудбалерите, и тоа да кажеме лоша структура, да кажеме дека се да се некои плати. И колко... тоа е мизерија. Имаше едно прашање за пензии, кој... дека не можат во пензија да излезат фудбалерите. Под кои услови играат фудбалерите во Македонија? Им се плакат и донеси? Се
Како кому главном сега во последно време, откако се акционерски друштва, тие мораат да ги платят. Меѓутоа, секаде има манипулации кај што им се платја на минималец, без оглед дали фудбалерот има 200, 300, 500 или 1000 евра плата. Чекате вака да ви прашаме Јовановски. Мити е тоа дека фудбалерите се добро платени, звезди, многу пари и тоа што во Македонија колку е платат? Катастрофа е тоа. Тоа е катастрофа, освен во два клуба. Тренерите се многу платени. Каде што... Каде што... Да, нема да ги коментирам. Да не се смееме. Вардар и Шкендија, тоа е посебна приказка. Посебна е приказка се Вардар и Шкендија. Кој финансира, како финансира, како нашите пари завршуваат посебно во еден од овие два клуба. Како тие пари се делат, како се плаќаат, што е легално, што е нелегално во тоа, тоа е посебна приказка. Значи, викаме приходите растат, у Македонија во тешка рецесија, овде имаме, нема клима за бизнес, заработката, да, заработката на клубовите е само заплатите. И ако разговараме на тема, преска спомнавме околу приходите, расходите, кои што се посебно во клубскиот фудбал, а у Македонија е една од редки земји во Европа која што има само приходи од УЕФА над преборувањата, она што е огледачи е катастрофално. Она што е од трансфери е исто катастрофално. И Томаски, тоа е сива зона или се знае? Како, например, буџетот на државата е толку, толку се под... Се знае ли фудбалот колку пари врти во Македонија? Фудбалот имаше и овде податок, мислам, околу 8-9 милиона беше спомнато. Овде, не ФФМ-а колку е буџетот, него вкупно... Околу клубовите, да, тука негде, околу 8-9 милиона евра. Со тоа што е еден дел од тие не се ни публикувани, во неколку клуба не се публикувано се што се троши и приходува. Е сега, во тој дел на... Зборуваме каква е разликата меѓу нас и меѓу останатите европски земји. Најголемиот дел на европски земји. Значи, тамо има неверојатни приходи од публика, од претплатни билети, од телевизиски права, маркетинг, од маркетинг, майци, од дресови. И сето тоа што, мерчендайзинг, и сето тоа што е за нас мислена именка. Што, во принцип, секогаш кога збориме за маркетинг, менеджмент, мерчендайзинг, мора да збориме кои се тие што доаѓаат на натурал и кои се тие што се, да кажеме, пасионирани влюбеници во фудбалската игра. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.